Еден на еден. Овозможено од Viva. Природно, си е природно. Што е ова сега тука има во публика? У... Поклон за свадба! Дај, донеси го, донеси го. Дај да видам што е ова. Ја знаеш што сме се договорили пре емисије? Иначе. Што се знаете? Хвала пуно, знаемо се ми, како се не знаемо. Овде пишува за Саша од Алекс и Јована. За личноста со големо срце и душа. Да си жив, чекај! Да си жив, здрав, секогаш среќен. Многу успешна кариера ти посакуваме. Хвала најлепше. Алекс, Јована, смееме да го отворим или не? Смееме? Не е нешто тајно? Не. Нема ништо. Добро, Саша, сакаш ти да го имаш честа да, да ни покажеш? Ајде, ајде могу и ја, Саша. Наравно, биќе ми задоволство. Да видиме што... Чекај, Валја не е стварно свадбен поклон му давате? Не, не, не. Не, ова е шега. Нека твоја слика док, кад се слико за Playboy. Замисли, замисли. Знаеш, онака. Да. Многу долга и успешна кариера и слика од жаре, човече. Рец. Прекрасно. Без научара. Прекрасно. Ајде да видиме, да видиме. Се мачиш нешто? Ако ја ово будем отварао овако, потреќе тај... Да, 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 де, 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 де. Јели имамо неки ножич, опа. Опа, ете го. Ево га. Ајде да видиме што е. О, дури ја сакам да знам. Ајде. Оап, оп. Да погодуваме. Ја мислам дека е некоја фотографија од Саше, верам, а? Или, што мислите вие? Пошто е за свадбу, можда и усисивач. Чекај, чекај. Еве го. Да видиме? Чек. Ево га! И? Сад ќе окрема друга. Ево га! Не, од другата! Па шалим. Срам да ти е, Саша! Оп, ајде го видат сите. Ага. Та-да! Хвала најлепше! Александра, на кратко, што представува ова пример? Природа. Природа. Логично. Значи, значи еден ваков природен... Природна звезда то, како Саша. Тоа е асоциација на песму Где сме моја љубави. Ето колико имам прилике да, да... Може ли да им дадеме аплус на Алекс и на Јована за ова прекрасно? Земете ја сега слигата, земете ја, упатете се таму, сега веднаш ќе доскокнат четворицата менеджери на Саша и ќе го зема тоа. Ви благодарам многу! Ви благодарам! Аплус за Алекс и Јована! Браво, дечки! Љуби вас пуно! Браво, браво! Хвала, хвала! Абе, земи си го микрофонот, па ти е...